Алијанса ќе излезе од владата само ако премиерот каже дека повеќе не се потребни. Овој став на Таравари доаѓа откако од Вреди повторно го повикаа да си замине од Илинденска број 2, во случај да се одлучи за соработка со ДУИ на локалните избори. Лидерот на крилото на Алијанса за Албанците потенцира дека ги гледа реакциите кај останатите лидери на Вреди, но повикува на внимателност и рационалност. Ова е политика, а ние одлучивме да излеземе со сопствени советнички листи, како што одлучи и Знам, додаде Таравари. Ја овој период не сакам да дадам прогнози или да предвидувам. Гледам што пооправдано да донесуваме одлуки. Доколку премиерот, јас сум разговарал со премиерот, повторно ќе разговараме, доколку тој смета дека Алијанса за Албанците не треба, ние немаме никаков проблем. Ако некој одлучи да оди посебно на избори, тоа де факто значи дека тие веќе не се дел од коалицијата, но одлуката е нивна, кажа денеска претседателот на Законодавниот дом. Инаку, додека траат превирањата во Вреди, во тек е процес на спојување на партиите од коалицијата во една партија. Во однос на Алијанса на Таравари, спикерот Гаши досега не добил официјално известување дека сака да биде посебна пратеничка група. Околу прашањето дали владеачкото мнозинство ќе има доволно гласови за законите што бараат Бадентерово мнозинство, спикерот вели, додека немаме фактичка состојба, не можеме да го знаеме одговорот. Сите пратенички групи кои се формирале на почетокот на овој нов собраниски состав продолжуваат да работат. А ако имаме нови промени, ќе треба тоа официјално да го достават до службите и до мене, за да ги информирам потоа другите пратенички групи и пратеници. Како што во моментов немаме нова ситуација во однос на прераспределба на пратеници во други групи. Превирањата во Вреди започнаа околу прераспределбата на добитните градоначалнички и советнички позиции за претстојните локални избори, а кулминираа со состанокот на Алијанса во Тетово, на кој што падна одлука партијата на Таравари да оди самостојно во трката по советнички места. Остана отворено прашањето за кандидатите за градоначалници. По 1 мај е најавена и средба на премиерот Мицкоски со Таравари, по која се очекува да биде појасно дали тој ќе замине во опозиција, како што побараа од него претседателите на коалицијата Вреди.